Почнуваме со топ тема, с големиниот број на новозаразени од COVID-19, 23% се движеа бројките во изминативе денови. Капацитетите на инфективната клиника и на останатите клиники низ Македонија во дел од градовите се пополнати. Затоа вечерва, како што кажав, со мене е директорката на инфективната клиника, доктор Милена Стеванович. Добро дојавте, благодарам што сте овде. Добро вечер, добро ве најде. Како што кажа во најавата, бројот на тестирани на вистина се движеше деновите 23%, денеска е намален, ама има и помал број на тестови. На вистина е скок, ние правевме споредба со оној пик што беше некаде на крајот на јули. Сега се нешто помал вкупниот број на новозаразени е испод 4000, меѓутоа на што се должи наглиот скок на заразените и болните на ковид? Дали се должи на луѓето се врати од одмор и се опуштија од летото, не внимава на мерките, или пак е нешто што е поврзано со, не знам, со доаѓањето на есента и сезоната? Па мислам дека е оправданието на сезоната која доаѓа јесента и очекувањата да се зголемат броевите на новоинфицирани пациенти за со есента е оправдание, а тоа не ни е доволно. Кумулативниот број на луѓе, континуитетот на непочитувањето на мерките, сериозно опуштеното лето кое го летувавме, мислам дека денеска го гледаме во пресликано во овие бројки. Се разбира дека и се повеќе ладното време, кое ни одалеко не е толку студено како што не чека зимата, поголемото затварање ќе допринесе до ширењето на инфекцијата, посебно ако не се придржуваме, а ние не се придржуваме до заштитните мерки. Денеска попладне во владата не ги усвои мерките што вие, како вие сте член на Комисијата за заштита од заразни болести, да има обврзно носење маска надвор, не повеќе од четворица дома, после 22 часот исто да се превземат мерки за тоа што се потребни законски измени. Меѓутоа, факт е дека ако нема казна, кај нас свесноста се уште не е очигледно на тоа ниво за да може да се средат овие работи. Како би се решиле работите? Кој е решението? Да, со оглед на тоа што свесноста очигледно не е подигната. Знаете како, јас секој ги донесува потребните препораки, ги прифаќа или одбива според свои собствените гледишта и на крајот на кревите и можности. Ние како професионалци ги согледуваме од една страна, а владата мора да има свое покритие законско и секакво да ги тие спроведе, ќе ги спроведе веднаш или со текот на времето, како што рековте, со измена на некакви законски нормативи. За мене навистина неприфатливо во оваа ера во која живееме, кога светот гори од нешто што се вика COVID-19, да е необходна казнена мерка, било каква таа да биде, за да човек се заштити себе си и собственото семејство. Навистина ми е неприфатливо. А толку малце и толку ефтино тоа се чини да се човек заштити. Навистина ми е неприфатливо и ја навистина не можам да смислам, а верувам никој друг нити во членовите на комисијата, и биле или не биле членови на комисијата, били темантили, да, кој е тоа чаробно стапче, кој е таа вистинска препорака која треба да се даде да луѓето се заштитат сами себе и собствените најмили, семејството собствено да го заштитат. А зошто факт е дека повеќе месеци истото го говорите, дека мора да се дигне свест и да се заштитат? Постојано и ние информираме за број на заразени, за починати, кои што за жал исто така и тој број е висок. Дали мислите дека можеби комисијата треба нешто да превземе освен казнена политика и некој дел на едукација што ја спроведувавте преку ТВ екраните со оние спотови носи маска и слично, или во микросредините да се најде начин како да се пристапи? Се уште има луѓе кои веруваат повеќе на YouTube и на интернет, да, некои дезинформации од што на она што вие го препорачувате. Искрено, можеби мојот впечаток не е добар, затоа што навистина вниманието и концентрацијата ми е на друга страна. Не можам тоа толку да го следам по социјалните мрежи. Но навистина, нашите континуирано ни секојдневни појавувања по различни медиуми, личните објави, имате лекари кои континуирано на своите профили објавуваат едукативни пораки, некомплицирани, едноставни, практични. Навистина, 7 месеци ваков континуитет, не верувам дека станува збор за неинформираност. Кој на што ќе одлучи да верува, исто така не можете да влијаете. Ние само пред неколку дена имавме случај кога еден член од семејство починува во болница и неговите членови семејството и понатаму не веруваат дека е тоа
дека е тоа COVID-19 и дека ништо за што се не се водило грижа и внимание. Веројатно секогаш ќе има извесен број на популација која нема да верува, која ќе биде полесно да веруваат во заговори, која ќе биде полесно да го негираат она што го кажуваат здравствените власти и професионалците. Но ние тука навистина не гледам како би делувале. Сите дека поголемиот дел од луѓето кои не веруваат почнуваат и да го почитуваат она што ги спроведуваат она што го кажуваме, ќе бидеме добра. Како резултат на непочитувањето на мерките и скокот, рековме процентуално до 23%, се зголемија напливот на болни во инфективната клиника. Еве, вие можете да зборувате за клиниката каде раководите. Можете ли да објасните, може би, пластично колку дневно, еве, последниве денови примате, колка ви се капацитетите и какви се состојбите? Во моментот се 95 хоспитализирани пациенти, тоа е близу до максималниот капацитет на клиниката. Во последниве денови примот е од 13-14 пациенти, се разбира континуирано и се испишуваат пациенти кои се оздравени, но сега во овој нареден период тоа нема да биде така интензивно, така да таа динамика на колку сме примиле, толку да испишеме, нема да можеме да ја следиме со самото тоа што ќе бидат нови пациенти, па нивниот третман ќе изискува подолго време, што значи дека за многу кратко време капацитетите на клиниката секако ќе бидат комплетно пополнети. Од тука и комплетната спремност на монтажната, на мобилната болница, која е подготвена комплетно за прием на пациенти. Имате пациенти таму веќе сместени? Не, во моментот не имаме пациенти, затоа што се уште капацитетите на клиниката се на располагање. Но во кое време, еве и нокес, када тоа биде во утринските часови, кога обично се случуваат гужви, нели, веднаш ќе бидат подготвени колегите да ја активираат и болницата. Таа е комплетно подготвена и со опрема и технички уште од крајот на, пред крајот на летото. Но сега се е во апсолутна функција и со обезбеден персонал и се тоа што, тоа да, што персоналот, треба. Дали имате персонал кои ќе успеете, значи практично ќе имате во еден двор две болници на некој начин. Апсолутно, капацитетите се практично слични. Се идентични. Да. Дали да. Можете со постоечкиот персонал не. Да работат и во модуларно? Никако, тоа никој не го ни очекува од нас, затоа што е едноставно невозможно. Ако сакате да дадете некому добра здравствена грижа, третман и нега, морате да имате известен односи измеѓу помеѓу бројката на пациенти и бројката на персонал, како средномедицински персонал, помошен персонал, така и специјалистички лекарски персонал. За капацитетите на клиниката, на мобилната, односно монтажната клиника, се обезбедени колеги кои се на повик спремни да се активираат со првиот вклучен примен пациент, како и средномедицински. Тоа се луѓе од други клиники? Да, други тоа се градови? Наши колеги, не, тоа се наши, за сега колеги од нашата, од нашиот клинички блок интернисти, кои апсолутно со свој специјалистички капацитет може да одговорат на овој повик, и при тоа се и колеги кои веќе поминале ротации за време на предходните месеци кај нас. Впрочем, тоа беше и дел од стратегијата на колегите кои ротинираат да бидат во текст со она што ние и начинот на кој ние работиме. Така да, недостаток на медицински персонал секогаш ќе има. Секогаш ќе бидат добро дојдени две раце плюс. Но ние сме апсолутно моќни во случајов да одговориме на овој капацитет на кревети. Проблем беа и средномедицинскиот персонал. Дали ќе добиете нови вработувања? Да, ние веќе имаме на крај се некои ситни техничко-правни, да кажам, изработки на документи, но и ние имаме добиено согласност за вработување на 30 медицински сестри. Плюс на таа бројка и извесен помошен технички персонал, без кој апсолутно не се може и не може една болница да функционира. А што станува со оние, имаше ве минатата недела повторно, што стана со сестри кои сакаат да заминат, па се сретна и со министерот и со вас, па остана, па имаше информација дека се прераспоредени на други работни места, не на оние кај што била, дали отидоа на подобро или на полошо? Оти имаше разни спекулации. Видете, јас не би сакала да ја коментирам одлуката на колишките кои одлучуваат да заминат. Можам да им посакам само најдобро во развојот на нивната кариера, нити можам, не сакам секако.
нити па имам право на такво нешто. Секој од нас одлучува како и каде сака да продолжи својата работна, ни обрски својата кариера. Не можам да застанам на патот на тоа. На крајот на кривите сите имаме прак кој можеме или не можеме повеќе преку него и на вистина би било некоректно да им се застане на патот. Тие се уште се на довршуваат својот годишен одмор, каде ќе продолжат нивната кариера понатаму не знам на вистина, но добро е што еден огромен број од нас се уште сме тамо и остануваме тамо да се да дадеме здравствена услуга на секој еден во нашата болница. Дали нешто се прикрши поеве она што се случи јавно со нив во однос на и вас како директор и како човек од клиниката, па да може би увидите дека дел од персоналот може би па и ние секаде кај што работиме психички веќе не може да го издржат тоа. Видете, ние сите сме многу уморни и тоа би било некоректно да не го признам. Народот треба да свати дека ние сме уморни и би било ненормално да не сме уморни. Сите, како што ви реков на почеток, сите имаме различни капацитети колку можеме да се носиме со тој умор и со теретот што ни го носи работата. И луѓето мора да сватат дека заморен персонал, значи ние уште 100 да сме плюс новие што сме, во еден момент ќе се уморат и тие нови што ќе дојдат. И тоа мора да го има секој еден човек на ум кога не ги почитува мерките. Специјалисти инфектолози не се креираат за месеци. Ние специализираме 5 години после завршувањето на факултетот. Да не зборам колку е потребно искуството кое понатаму следи. Тоа е континуитет кој мора да се следи. Кризите создаваат услови на комбинирање на специјалностите, на дополнување на специјалностите. Впрочем, оваа COVID-19 ни ги отвори многу широко очите за потребата од едно многу тесно, мултидисциплинерно однесување и лекување. Ние бевме тие што бевме првите на удар како инфектолози, нели станува збор за вирус, станува збор за инфекција, но многу брзо ги согледавме потребите од соработка со другите гранки и таа отворена соработка и побаравме јасно и гласно помош дека ни треба да го решаваме овој проблем. Ние ја имаме и верувам дека ќе ја имаме. И ние лекарите сме крв и месо, како да ви кажам. Да, дали имате помош? Сите имаме, да, имаме дали помош. Дали имате помош се уште од Карел, зашто имаше ротации и на знаете како кога ние лекари кај вас? Да, ние имавме помош сериозна од колегите од Карел кога во времето и ставовите кога се уште сметавме дека инвазивната вентилација може да донесе до сериозно подобрување и помош во третманот на COVID-19 и покрај нашето големо искуство на клиниката со колегите кои работиме во интензивна нега на клиниката за инфективни болести, согледавме дека ни е неопходна помош и соработка за тоа што не одеа работите така како што мислевме дека и така како што сме се однесувале кон други такви состојби, причинети од други причинители. Но како и светот конечно ја донесе тој заклучок дека механичката вентилација не е приоритет во третманот и напротив, што помалку тоа подобро, ние веќе не интубираме пациенти, работиме со еден друг тип на вентилирање, тоа е повторно со апарати, тоа се практично истите машини, но со едни други модуси на вентилирање, тоа е таа неинвазивна вентилација, за која во моментот немаме потреба дополнување на помош од колегите од Карел. Иако јас сум сигурна дека во секој момент кога би ја побарале помошта, тие би ускочиле да ни помогнат. Дали овој начин на лекување се покажа како поуспешен од туку интубацијата што беше предходно применувана? Да. Знаете, во една ваква динамика, еден сериозен голем обрет на пациенти на клиниката, може би до сега можевме да имаме попрецизни анализи, но верувајте дека е многу тешко да се внесуваат, анализираат кои имате вака голем обрет на работа и континуитет и интензитет во тоа работење. Нашите болници не располагаат со служби статистички посебни оделенија кои тоа би го правеле за нас, а ние би ги барале само со односите и што би анализирале како што има големите болници во светот. Веројатно во некој развоен во текот на некои развојни етапи на нашето здравство и тоа ќе стигне, затоа ќе мораме да почекаме за да излеземе со прецизни бројки како и кој модус на лекување бил најуспешен. Во секој случај тоа не го правиме нити само иницијативно, нити го правиме
по предпоставка, интензивно го следиме светот и центрите, големите COVID центри во светот со нивното искуство, но при тоа апсолутно не занемарувајќи го и нашето, која на вистина веќе преку 1000 пациенти се хоспитализирани на клиниката во овој изминат период и тоа е сериозно големо искуство. Дали имате капацитет да испратите ваши инфектолози, своевремено испраќавте и во 8 септември, може би, или на во Козле, затоа што во градов постојат и други, еве така наречени, не се веќе ковид центри, ГОП не е више ковид центар, меѓутоа ете места кај што ние не сме испраќале колеги тама, но сме во континуирана телефонска линија со нив, колегите инфектолози од 8 септември, како и колегите во интернисти исто така во Козле, сме на вистина на континуирана во континуирана комуникација и повремено конзилиарни прегледи кога е тоа неопходно. Исто така и размената на пациенти се случува кога некој има поголема потреба, тој се трансферира кај нас и така натаму. Не сме оставиле. Истото се однесува и до колегите и со колегите во внатрешноста. Навистина, можеби нив им е уште потешко во работата, помалку се на број, иако имаат помали капацитети, но се на број како лекари се помалку на број, веројатно и можностите им се помали. Но не сме оставиле колега кој без комуникација и без совет или подршка на крајот на кревите во третманот на болните. Навистина, максимално се трудиме никој од колегите да не биде оставен сам да одлучи, туку да има подршка максимална. Рековте дека е тешко затоа што вие немате служба која ќе обезбеди статистички податоци и споредби, меѓутоа сепак министерот своевремено пред 2-3 недели најави дека ќе се направи некаква анализа во однос на бројките, особено зошто е голема смртноста на пациентите од ковид во Македонија, ако сепак ги споредиме со бројките во регионот. Нас, за жал, не ни се случи тој пат на број на починати, а од друга страна, еве, за среќа има зголемен број на оздравени. Меѓутоа, дали ве ваша, вие како раководител на вашата клиника, дали направивте некаква анализа и можете ли да ни ги дадете тие податоци? Знаете како, ние се обидовме, се разбира да и за нас е многу значено да ги согледаме овие факти. Јас не можам да го дебатирам регионот, на вистина. И моите лични размисли за регионот и за нивните известувања се, мислам дека тамо не е баш така најпрецизно, не сакам да бидам лошо сватена. Сметам дека, ај вака ќе кажам, ние не сме пропуштиле ниту еден податок да го сообщиме на јавноста. Било тој убав или неубав, очекуван или неочекуван, биле ние горди на него или не. Тоа е вистината. Да не се споредувам со регионот. Ние се обидовме максимално да работиме со помош на колегите од Институтот за епидемиологија да ни помогнат во обработката на овие податоци и да ја доставиме во групата каде што треба да се обработат сите во државата. Смртноста од една болест е многу значајна, многу значајно влијаат многу фактори за нејзе. Вие ако погледнете, ние имаме сериозно повисока смртност и од други болести, ако го гледате регионот, и незаразните болести. И така ќе зависи од навистина многу работи. Од бројките што ние ги имаме, според стапката на израчуната стапка на леталитет е 23 лица на 100 хоспитализирани пациенти. Многу е значајно да се каже, еве прво возрастната група на пациентите, преку 50 пациенти, преку 50% од пациентите се на 63 годишна возраст. 23 години бил најмладиот пациент за кој многу се зборуваше во јавноста. Тоа беше девојка кој тетово, да, пациентка за која ние немавме вистински информации од самиот почеток, накнано се добива. До 94 години најстариот пациент. Тоа е на сериозен, широк обсег на возраст, али сепак највисокиот процент се возрастни луѓе. Од овие пациенти, преку 50% од нив се со коморбидитети, само да не, пардон, 72% од нив се со коморбидитети и тоа најмалку два коморбидитета од оние највисоко ризични кои ги спомнуваме. Висок притисок или висок притисок, различни срцеви заболувања, шекерна болест, малигни заболувања, хематолошки заболувања. Се трудам да не испуштам некоја од болестите. Тоа е еден многу сериозен момент во развојот на тежина и тежината на клиничката слика. Ние многу голем број на пациенти, 77% се излезени излекувани надвор од клиниката. Со истите овие коморбидитети и тежина на болест не успеале да ги излекуваме.
Тоа е главната причина кога никој не успел да се избори со болеста. Тоа се анализите кои треба дополнително да ги бараме и подлабоко. Имаше и податоци да ви... дека доцна доаѓа, да речеме алитото... Токму сакав тоа да ви кажам. Значи, и во едни помалку прецизни анализи беше воочливо дека многу пациенти од оние што ја завршуваат болеста со летален исход се предоцна дојдени. И од математиката, ќе ми извинете, ма морам да се послужам, која станува збор за бројки, треба да се биде и прецизен. Значи, од анализите што колегите ни ги изработија, било дека над 50% од пациентите се дојдени, зборуваме за овие, посебно за овие кои се завршиле со летален исход, најмалку 7 дена после почетокот на болеста, што е многу долго време. Уште поголем број од нив, до 10 дена. 10 дена сериозно развиена болест, со сериозно развиени последици од болеста. Навистина, мал е просторот и времето кое го имате на располагање да лекувате и да успеете да ги надминете овие кризни моменти со веќе реализирана, комплетно развиена болест и нејзините последици. Од целата таа бројка на пациенти касно дојдени, 33 од нив, односно 14%, се дојдени во критична состојба. И поминале само неколку дена на клиниката, дури некои помалку од 24 сата. Во исклучително тешка здравствена состојба 77% од нив, а во средно тешка 8%. Знаете, тоа доволно зборува за тежината на болест и врзаните раце на лекарот за помош. Се разбира, тука се влијанија животните услови, хигиената на живење, стилот на живење, тука се бројката, бројот на колку коморбидитети, какви се коморбидитети има еден пациент. Многу влијанија има во не можеме да дискутираме за имунолошките дефицити, познати, непознати, наследни, стекнати, генетските предиспозиции. И тоа е све нешто што треба да го подлабоко закопаме, но тоа не можете да го направите во услови на криза кога имате вакви бројки. Да, меѓутоа системот, рековте дека некои дошле на 10-тиот ден, некои на 7-миот ден. Ке, со оглед на тоа што сега ќе ве прашам па како член на комисијата за заразни болести, дали системот јавување кај матичен лекар, препознавање на симптомите и лекување дома се покажа како успешен или не? Ние имавме сведоштва на семејства кои велеа дека по неколку повици кај матичниот било тешко, на почетокот им беше можеби тешко и на матичните да одредат на кое ниво е заболениот, да одредат дали треба да го испратат или не треба да го испратат во болница. Дали мислите дека тој систем е доволно добар за препознавање на стадиумот на болеста од страна на матичните и воопшто следењето? Значи имаме ситуации од до, имаме ситуации кај матичниот секој ден се јавува кај пациентот, ама имаме ситуации кај што неколку дена матичниот не се јавува кај пациентот кој е дома. Прецизно секако не можам да ви одговорам. Меѓу сите нас имате поголеми помали професионалци, луѓе кои ревностно си ја работата и такви кои не. Оно што јас го препознав, ние анализирајќи ги овие бројки, всушност се луѓе кои немаат никаква комуникација со матичниот лекар. Не закале додатна лекар? Пред се право на избор. И вие не можете да забраните никому да не се јави на, или да го казите тоа што не се јавил на лекар. Знаете, тоа е во дел на нашата традиција и култура. Имате голем процент на луѓе кои едноставно не одат на лекар. Не одат на лекар. Од друга страна, имате бројка на луѓе кои и ќе ги препознае. Значи, јас додека студирав и додека спремав интерна, немаше болест која не си најдов симптом. Денеска на ова масовно интензивно зборување за симптомите на COVID-19, па знаете како, нема човек кој не шмрцнал, не кивнал во текот на денот. Па, многу од нив ќе се уплаша дека имаат и инфекцијата. Па тие луѓе континуирано интензивно бараат помош. Тука не можете да најдете средина. Оно што ние како институција, а и во организација и препорака од комисијата го обезбедивме, тоа функционира, ден денеска функционира во текот на овие веќе 7 месеци, е континуирана комуникација со екипа на инфектолози и на матичните лекари на јасно прецизирани телефонски броја, тоа се два телефонски броја каде што колегите редовно се јавуваат. Јас не можам да кажам кој се од нив и колку и дали некој не сака и не се јавува. Знаете, не е едноставно на телефон да процените нечија здравствена состојба. Затоа велам колку е тој систем адекватен. Меѓутоа, ако имате еден основен алгоритам,
каде што имате болест која трае толку денови, каде што имате појава на основните симптоми, влошување, покачување или обстојување на тие симптоми, тоа е пациент кој секако треба да се прегледа, да се прегледа лично, не само преку телефон. Јас верувам дека и тука ќе се донесат некакви измени во смисла на активното вклучување на матичните лекари поради бројката на пациенти, поради потребата на луѓето. Мислите да ги доаѓаат луѓето на преглед и да ги прегледуваат? Јас верувам да ги видат. Апсолутно. Јас верувам дека такво нешто ќе влезе во дискусија за многу кратко време. Ние во моментот, на почетокот од епидемијата, на инфективна клиника, како никогаш предходно, амбулантите беа празни. Ние примавме луѓе кои беа директно хоспитализирани, кои беа, како да кажам, со комуникацијата на брза помош, тоа идеално функционираше, се најавува, се носи, се превзема пациент и продолжува лекувањето кај нас. Сега потребата ја согледуваме драстично на оние кои немаат потреба од хоспитализација, кои може да бидат лесно на домашно лекување, стравот како го прави своето, и кои треба да го... Ние веќе имаме по 40-50 прегледа дневно, во амбулантата, во ковид амбулантата. Тоа се луѓе кои се прегледуваат, се прават анализи, им се дават извештаи и се враќаат на домашно лекување. Да, меѓутоа очигледно тој систем, како што велите вие, треба секаде да биде спроведен во Затоа ви велам. Државата и во сите амбуланти. Затоа ви велам дека сега и соматичните лекари. Мене ми е малце неверојатно да не можеш да го видиш пациентот, а да одредиш алгоритм. Во алгоритмот имаше измени. Прво беше дали бил во странство, потоа кога веќе не беше тоа, беше дали има температура и други показатели, и имаше некои гапови, имаше некои временски периоди кои што едно со друго не беа соодветни самите алгоритмите. Со текот, со развојот на епидемијата, со промената на условите, и тие мора да се менуваат. Значи, тоа е нешто што е жива материја, како што епидемијата не движи и ги менува своите карактеристики, така и сите тие алгоритми. Тоа мора да се следи без исключок. Не може да се водите по некој што бил пред 7 месеци. А тоа што биле други условите, друго не диктирала развој, епидемијата и незиниот развој. Секако дека нити комисијата застанала, нити ќе застане. Секое движење, секој промени континуирано ќе се менуваат, и нови препораки и нови организации ќе се вклучуваат. Очекуваните бројки се многу бројките добиени се многу поголеми од очекуваните. Јас лично навистина не верував дека ќе ги достигнеме овие бројки. Навистина очекував малце поголема дисциплина од секој еден од нас, затоа што и ние белите мантили како професионалци. Јас пред малку во разговор со вас ви кажав, јас најбезбедно се чувствувам кога ќе влезам да правам визита на одделение. Многу прецизно знам како сум заштитена, многу прецизно знам како морам и што морам да направам пред да влезам, додека сум на одделение и кога излегувам на одделение. Но тоа е се комплетно другачие кој ќе скочите од болницата, кој ќе дојдете на интервју овдека, кој ќе поминете, кој ќе влезете во продавница, кој ќе застанете со познат. Ги губим навиките на предходното комуницирање со луѓето, но може би тој во еден момент не е доволно. Со порастот на ново инфицирани во градот, се плашите од секоја комуникација. Навистина мора да се биде сериозен и многу одговорно треба да се однесуваат. И секој еден бел мантил надвор од собственото работа. Да, имаше случаи каде што сестри или доктори се заразија затоа што пиеле заедно кафе на работа или биле на одредени места кај што имало повеќе луѓе. Тоа што сме били или не наместира од можна инфекција. Затоа, која јас зборувам, знаете како никош звучи невкусно, се некој друг е, условно речено, виновен за ширењето на инфекцијата. Сите ние, буквално, ја носиме одговорноста. Јас, ако сега не седам со вас на соодветно на дистанца, без маска, одговорна сум за моето здравје утре ако бидам инфицирана или ве инфицирам вас, се едно кој кого, нели? Ако седнам да пијам кафе и седнам на непрописно, не онака како што е протокол, моја е одговорноста. Така да јас одговорноста ја носам не само во болницата и кој ќе излезам надвор од незе. И секој ден од нас мора така да се однесу. Малце е неблагодарно, може би епидемиолошки прашања да ви поставам, мајка како член на комисијата. Ние како новинари постојано имаме повици од граѓани во чие семејство има заболени од ковид, меѓутоа епидемиолозите не можат да постигнат да одат на терен да направат епидемиолошка анкета, па дури и се доцни со решенијата за самоизолација. Ние ќе видиме, направивме разговор со директорот на Центарот за јавно здравје во Скопје, токму на овие прашања.
Колку вие дебатирате во комисијата во однос на ова, ако се направи добра епидемиолошка анкета, ако се издадат на време решенија, ако полицијата успее да ги најде тие што седат или не седат дома, тогаш и вие би имале според мене помалце работа. Имам впечаток во последно време, бидејќи нема веќе кластери, особено во Скопје, како да се изгуби контролата над ситуацијата во однос на заклучивме свеста не е добра во однос на тие што се болни и тие што се околу нив, дали воопшто ги печатуваат мерките, ако не им се издаде решение. Имате ли такви забелешки? Вие што сте од другата страна, што ги лечите во послати тоа? Знаете како, колегите епидемиолози, исто така, исклучително добро си ја знаат и работат, собствената работа, секако дека многу тешко веќе во овие бројки може да ги стигнат сите потребни прашалници, анкетни листи и така натаму. Они имаат и известна помош. Сигурно дека се размислува и размислуваат на дополнителна помош, но меѓутоа на вистина треба да си има малку трпение. Знаете како ние се соочуваме со проблем луѓе кои добиле решение па не го почитуваат. Не можам исто така ми е неприфатливо за еден градски човек, впрочем, да своето однесување го како да кажам го смени или не ради тоа што ќе добие лист решение. Зар не знаете ако сте биле во директен контакт со член најблизок во семејството, под исти кров живеете, дека ризикот дека да сте и вие инфицирани, па макар биле и без ниту еден симптом, не е огромен? Огромен е. Зар на вистина мислите дека можете да излезете на друг да пиете, мисла, жал, да пиете кафе проблем. со друштвото? Да. Знаете како, во вакви ситуации се очекува на вистина подршка од секој еден. Може би, баш тоа што сега го констатирате и не доведува во ваква ситуација. Сите можности се разгледуваат. Ние не сме ги оставиле и не сме оставиле ни студентите на страна, ни секој еден бел мантел што може да помогне. Може ли да се вклучат во некои тимови за следење на ваквите состојби? Дали како комисија тоа го предлага? Но исто така не едноставно следењето на навистина е потребна и експертиза и простор за одлучување и пресекување. Не е така едноставно да било кого вклучите во опцијата за следење на контактите. Не, добро, меѓутоа, дали предвидувате обуки на студенти или на луѓе кои што би можеле тоа, кои имаат медицински познавања, со една обука од страна на епидемиолозите за да добијат помош, затоа што еве сега ќе го видиме интервјуто со доктор Стојанов, кој вели веќе и капацитетите кај нив се исцрпени. Секако, секако. Знаете како, кога ќе дојде вака криза, секоја една помош е добро дојдена. Но обука versus специализација и сериозно познавање на проблематика е драстична разликата. Се разбира дека секој еден може да помогне. Јас верувам дека колегите епидемиолози тоа го имаат во предвид за да обезбедат дополнителна помош во делот на нивната работа. Еве што вели вашиот колега, тоа е епидемиолог, доктор Стојанов, и за другите прашања кои се однесуваа на зголемениот број на пациенти кои особено се во Скопје и на општините Скопски, кај што е зголемен бројот, меѓутоа и за училиштата, каде што се и како се појавија и професори кои се заболени, па и деца отидоа во самоизолација, да го видиме интервјуто што го направи со него колешката Нина Стефанова. Доктор Стојанов, на што се должи зголемениот број случаи со COVID-19, особено во Скопје? Процентуално е тука некако. Скопје е пак една третина од држава. Логично е да сега имаме пола, рецимо. Имавме денови кога беше една третина од вкупниот број. Значи, тука се движиме. Може би поотпуштени сме, може да е погусто населено Скопје. Ја се, стално ми било некој репер или да се мериме со Словенија, нели, иста површина, исто број на луѓе што живеат. Словенија беше одлична во овие рамки. Еве, 4-5 дена Словенија има полоши бројки него ние. И кога говориме за Скопје, која е општината со најголем број заболени? Па сега во предничат, и тоа е интересно прашање. Предничи аеродром Карпуш Центар. Чаир ни е на четврто место него. А Чаир, ако се сеќавате пред 2 месеца, 3, Чаир имаше 300 активни случаи, Центар имаше помалку од 100. Сега е речи си обратно. Зошто е тоа така? Предпоставувам дека луѓето ја научија лекцијата на потешкиот начин во Чаир. Има, тај да не речам во секоја фамилија, ама блиска околина има секој некој познат што беше заболен. Па видоа дека не е шала ова,
дека не е, ма не постои измислено и така натака, почна да си ги почитуваат мерките. И просто е. Таму кај што се почитуваат, бројките се пониски. Таму кај што не се почитуваат мерките, бројките се поголеми. Дали Центарот за јавно здравје има капацитет со оглед на зголемениот број случаи да врши на времена анкета за откривање на контактите и за евентуални кластери? Па веќе немаме. Со вакви бројки не може да имаме капацитет. Ниеден здравствен систем нигде не беше проектиран за ваква ситуација. Сега бараме помош и од други места. Веќе почнавме, ни помагаат колеги и така натака. Знаете, Скопје кога има 30 до 40 нови случаи, лесно ги регулираме и се испитуваат, и контактите се тражат, и се анкетираат, и све. Али кога имате 180, више е проблем. Посебно што овие луѓе работат цело време, 7 месеца со истите луѓе. Немаме можност за ротација на епидемиолозијата. Граѓаните се жала дека поминуваат и по неколку денови додека се јави епидемиолог за да ја направи анкетата на контакти со што би можеле да говориме за одреден кластер. Зошто е тоа така? Се контактираат по телефон. И сега ако го добиеме телефонот, го добиваме од лабораториите кај што е диагностициран позитивниот, без разлика дали се тие јавно здравствени лаборатории, приватно здравствени и така натака, не е тоа битно. Битно е дека доаѓаат кај нас. Една бројка ако е погрешена не можете да го добиете. Не можете да го најдете. Ако не ви се јави он, зашто не ми се јавувате, ние не можеме да го добиеме. Така да и тој момент го има. Друг момент е што доста од луѓето ги кријава контактите. Многу малку имаме контакти во однос на заболените. Тоа е случај и денес? Цело време е тоа случај. Ако го кажете контактот, треба да иде во изолација. И се да не иде изолација, луѓето го праве и тоа. И сега кога дојдовме кај моментот на самоизолација, проверивме има голем број случаи на граѓани кои што се со позитивен тест на COVID-19, кои што го користат периодот додека да го добијат решението за самоизолација за нив и за нивните најблиски членови на семејството и во тој период додека го чекаат решението, тие се шета, да. Е па не е така кажано во протоколот. Значи додека не го добиете тестот, не треба да шетате. Едноставно е. Ќе го направите тестот и си идете дома да седите. Дај Боже да е негативен и сте слободни. Ама ако е позитивен, имате еден период кога сте го расејувале вирусот. Тоа се сите тие моменти што ние прават оваа бројка на висок број заразен. Вие велите постојат протоколи, меѓутоа гледаме дека истите тие луѓе, дел од нив сепак, со чесни исклучоци, дека го користат тој простор додека да го добијат решението. Да, ама го користат на нивна штета или на штета на најблиските. Не треба да го користат. Тоа е така кажано. И тие знаат тоа дека додека не го добијат резултатот, треба да се седат дома. Денес има уште два нови случаи на позитивни наставници во основните училишта Димитар Миладинов и во основното училиште Владо Тасевски. И покрај тоа што првачињата имале контакт со наставникот по физкултура во петокот, кој што е позитивен на COVID-19, сепак тие денес ја посетуваат наставата и не се пратени во изолација. Зарем не сметате дека постои опасности за нив и за нивните родители? Не е баш така дека не се пратени во изолација. Тие дечиња по протокол, наставникот, ако е, и ги држал мерките, за заштита, по протокол што се препишани, онда принцип нема опасност. Али, тоа значи мерките во класот, ако седат децата, треба да седат со маска и наставникот е со маска, со растојание и така. Овде се работи за професор по физкултура, по физичко воспитување, и децата вежбале во клас, во затворена просторија. Сега тука таа просторија е со поголем габарит него клас. Децата тука не носат маски, носи само наставникот маска. И тие дечиња, да речам се, на одреден ризик, затоа што и кога трчаат, јако дишат, поголема е шансата да се размени вирусот. И со оглед на ситуацијава епидемиолошка дека не е поволна во државава, за секој случај сакаме децата да ги ставиме во изолација. Тоа што денеска ги донеле некои родители децата на школа, тоа е на нивна рака донесе. Не се донесени по препорака на епидемиологот. Значи, ние се државме до протоколот. Протоколот е овдека малку изменет, затоа што во вакви случаи кај децава
реков, со физичко воспитување може да се толерира, али со оглед на оваа ситуација што ја имаме сега, подобро беше за нас да видат децата во изолација. Со оглед на тоа дека сте член на Комисијата за заразни болести, дали сметате дека треба да бидат вратени ПСР тестовите за Косово, за Србија, па дури и за некои други земји? Почетокот кога почна оваа епидемија, СЗО рече дека нема потреба за затварање граници, него почитување на мерки. Сега, ако го гледате овој дел овдека, овие неколку држави околни, тоа е колку еден град во Кина, веројатно. Значи, дали ќе се разболите у Прилеп или у Приштина, или во Ниш, истија е шансата да се разболите. А страда економијата. Ако ги држите мерките, и ако се унифицирани мерките, а се у принцип, и во Приштина, и во Тирана, и во Србија, и во Македонија, не ја гледам зашто би било проблем со отворени граници. Ниједна земја што ги затвори границите не се спаси од оваа инфекција. Кажите ми, во Шенген зоната дали има затворени граници? Во една Франција, каде што има дневно сега по 18.000 нови заболени. Едина земја што остана затворена и која декларативно вели дека нема инфекција, Северна Кореја. Другите земји не успеава да се заштитат со затварање граници. Тоа беше интервјуто со директорот на Центарот за јавно здравје во Скопје. Состојбите во Скопје се поалармантни затоа што најголем процент се токму во главниот град. Меѓутоа, со него разговаравме и за ајве и тој вели во однос на екипираноста на епидемиолозите, свесноста на луѓето. Меѓутоа, едно од прашањето што денеска беа поставувани на влада е дали ние повторно ќе воведеме ПСР тестови за патниците кои доаѓаат од другите земји, бидејќи пак од друга страна вчера ги отворивме границите еве кон Косово. Комисија за дали размислува на повторно воведување на ПСР тестови, имаше најава дека такво нешто ќе се предложи. Јас се тоа не можам да ви го одговорам, за тоа што е нешто што треба да се дискутира и да се дебатира и на крајот на кревите се процени колкава е вистинската функција на доставување на ПСР тест во привлезот на границата, тогаш кога ние нашите бројки се вакви какви што се. И впрочем, кое задржувањето и колкава е на тие луѓе кои влегуваат во нашата земја. Тестовите ќе го ограничуваат сериозно движењето, животот мораме да го ставиме во функција. Јас лично не сум многу убедена дека нешто драматично ќе се зголеми бројката на ново инфицирани кај нас поради евентуално влез на некој кој ќе биде ковид позитивен, но сепак јас тоа е на моја лично мислење вака согледувајќи ги работите, сепак треба комисијата тоа да седне и да убаво го разгледаме, да го процениме и да се одлучи да или не во повторно воведување на тестови за влез во државата. Во однос на ПСР тестовите се покажува дека има разни коментари, да кажам, дури и од доктори, дека позитивен тест не значи дека лицето е заболено со COVID-19 или пак имаше случаи на позитивен првиот ден, вториот ден негативен тест. Што со ваквите случувања и дали би требало да се воведе уште еден контролен тест кој би бил серолошки тест, да речеме ако првиот е позитивен, вториот е негативен, третиот веќе да биде серолошки, кој што ќе ни даде слика дали лицето навистина било болно или било само во контакт со одредено лице, да се воспостави еден систем. Сега за сега важи првиот тест, се издава решение доколку првиот тест е позитивен. Видете да ви кажам, за една нова болест како што е COVID-19, прилично брзо излегува различен тип на тестови, значи на вистина е сконцентрирана светската научна фела да изготви брзи, ефикасни тестови за брзо диагностицирање на COVID-19. ПСР е технологија која е навистина многу деликатна, многу осетлива, но во самата секој еден друг сегмент, како што е земањето, транспортот, условите во кои се работи, па да речеме индивидуата кои работи, секогаш го бременува квалитетот на тестот. Вашата физиологија, вашата анатомија може да делува на тоа. Да речам, тесни носници, девијации во носот, недоволно длабоко земен бриз може да искочи лажно негативен. Како да ви кажам, една јас и некој друг да ви земе бриз,
колку длабоко ќе успее да го земе и добро тестот ќе зависи исто така. Да, имаше случај и на три негативни четвртиот позитивен. Може да биде, да може да биде прерано земен брисот, па да биде лажно негативен. Затоа секогаш прашуваме колку дена од последната комуникација, затоа прашуваме има или нема симптоми, каква е динамиката. И тоа ќе биде и тоа на вистина ни еден тест не може да биде апсолутно сигурен. Дали би било во ведување на тој контролниот третиот и во асимптоматски и во неасимптоматски случај? Кај асимптоматските случаи велиме дека 10 дневен од последниот контакт, 10 дена без никакви симптоми би требало да биде тој човек безбеден во смисол на ширење на ковид, на корона инфекцијата. Но оно што е многу значајно е да се сработат и да се обезбедат тестови кои ќе ни дадат многу побрза фреквенција, многу по, и секако многу поевтини, треба да бидат за масовно, но широко употреба, кои ќе го лоцират делот од вирусот исто така, а тоа ќе бидат, а ќе се сработуваат поедноставно и за помал временски период. Ние и PCR тестови веќе имаме различни модели, типови на тестови кои ги изработуваме. Јас верувам дека многу брзо ќе стигнат и овие тестови кај нас. Што се однесува до серолошките тестови кои ги споменувате, тие бараат сериозно време. Тоа е физиологијата. Да создадете антитела од еден или друг тип, што нас не значат, дали тоа IgM или IgG антитела, треба време. Никако тоа не може да биде веднаш после контактот со вирусот. Апсолутно. Значи треба да се почека. Да. Сите овие тестови имаат, секој еден од нив имаат своји предности и своји мани. И нивната идеална комбинација на што всушност ви треба скрининг, ви треба потврда, ви треба што точно ви треба, така и овие тестови мора да се користат соодветно за да нивниот резултат има максимум ефект на некој што треба да го прочита или да заклучи. Она што исто така се прашање еве од интернистичка природа да кажаме, што освен тестот може да е показател, некои дали е тоа крвната слика, можеби на пациентот, дали е рентген снимка на белите дробови, затоа што видовме дека има комбинација на сето ова. Тест позитивен или негативен, па крвна слика, па рентген снимка, па сме која е потребна. Барале повторно. Знаете како, ние сме имале пациенти кои никош не сме успеале да докажеме вирусо PCR. Накрајот сме добили антитела, но сме имали една типична клиничка слика, подкрепено со лабораториски параметри кои многу интензивно ги следиме и контролираме кај овие пациенти. Се разбери се тоа е потврдено и се една позитивна епидемиолошка анкета. Не сме оставили тие пациенти да не бидат лекувани затоа што сме добиле COVID негативен PCR тест. Окото веќе окото клиничко е сериозно изострено на симптоматологијата и на развојот на болеста. Ние пратиме параметри лабораториски кои имаат големо значење, но тие не се специфични. Тие може да бидат јас споменавте крвната слика. Да, во крвната слика еден инфектолог, интернист, матичен лекар, небитно, може да ви каже дека анализите се во прилог, и тоа обично е наша формулација на реченица, на вирусна инфекција. Но никако не можете да кажете дека е тоа COVID. Апсолутно. Но развојот на клиничката слика, дополнителни други биохемиски параметри и други лабораториски тестови може да ни помогнат во донесување, дефинирање на еден COVID. Ренген снимките да ги прајат од кога пациентот е донесен или во секако, диагностицирањето? Знаете како, ренген снимката и не се препорачува да се направи кај секој еден пациент и нема да има промени. Значи, кај асимптоматските сигурно нема да има. Кај пациентите со многу лесна клиничка слика исто така нема да има никакви промени. Кај пациентите со средна тешка клиничка слика веќе можеме да очекуваме промени на белодробието и тоа се разбира со нашиот аускултаторен клинички преглед, ге верификуваме и рентгенографски, и таа апсолутно не е така мал бројот на пациенти кои го правиме амбулански рентгенографите и овие анализи чија клиничка слика и тежина на болест нема потреба, не захтеваат хоспитално лекување, туку може да биде тоа и домашно лекување, но ваквите пациенти ги контролираме малку почесто, токму поради тоа да евентуален брз развој на болеста не ги затекне дома без соодветна клиничка и коследење и третман. Тука е малце дилема, особено кај луѓето кои остануваат дома, на кои што на некои им се подобри, на некои им се вложува состојбата, соочени се со неколку проблеми. Едното е кога остануваат во самоизолација, немаат никакви системов, нема екипи за помош на тие луѓе.
буквално може да биде затрупани со ѓубре дома. Сега овака ли звучи многу, или нема кој да им купи намирници, или нема кој да направи достава. Тоа беше Црвениот крст, знам. Меѓутоа јас верувам дека дури и Црвениот крст не може да ги опфати сите. Во системот се на некој начин малце заборавени и другите сервисирање на другите потреби на граѓанинот кој останува во самоизолација, тоа е едната работа, и втората е пријавувањето на дополнителните симптоми и повлошената клиничка слика. Јас се сеќам на почетокот на епидемијата, разговарав со колега во Лондон кој беше болен и кој што на компјутер можеше да пополнува алгоритми и тестови кои што праве апдейт на неговата клиничка слика. Ние за жал не сме како кинезите, па апликацијата да ја користиме, па и тука соодветно да пополниме каква ни е клиничката слика. Се размислува или има ли шанси во комисијата заради подобрување на системот да се направи нешто околу овој прашање? Знаете, вакви примери како што сега ги наведувате барат многу поголема структура, мрежа, бекап, што би рекле, за да се стават во функција и да се реализираат. Јас би сакала да можеме еден таков систем да воведеме, но не сум убедена колку тој би бил и функционален кај нас. Од повеќе различни причини на крајот на кривите, неколку од нив ги дискутиравме на почетокот на разговорот. Знаете како, секако не е едноставно да едно семејство е комплетно изолирано или па еден сам човек е комплетно изолиран во самоизолација, независно на тоа каква е тежината на клиничката слика. Може би е полесно и за оние што ќе имат поголема потешка клиничка слика или поклинички манифест на болест, кои многу лесно со системот на брза помош ќе бидат на повик дојдени и транспортирани, веќе речам, до клиниката за инфективни болести и ќе бидат комплетно згрижени на нашата клиника што се однесува до се што им ми треба. Веројатно е многу потешко од овакви практични аспекти кога луѓето не се толку болни, нели, може да бидат дома, што се им се врти во главата. Јас не можам да знам дали локалната самоуправа има некакви мерки. Во еден период знам дека општина Центар имаше такви екипи за испомош. Навистина не би знаела дали тоа уште е. Веројатно е да се зголеми уште генералната свест кај населението да се појават и волонтерски екипи, сигурно, може би, сигурно, тоа се, да ги ангажираат, да, може би, тоа, тоа. Јас не знам дали уште функционираат, верувам да, но немам и податок прецизен за да ви го кажам. Значи, тоа е вклучување во решавање на кризата на секој еден поединец. Се разбира, тоа е многу подобро кога е организирано, кога не е стихино, тоа што стихиното однесување може да донесе повеќе забуна и повеќе компликации, на крајот на кревите и инфекции, нели, ако тоа не соодветно обезбедено, но да речам, ние сме концентрирани како бели мантили, то во однос на лекарите, клиничари или колегите од комисијата, но на што се однесува за здравство. Секако е навистина добро дојдено секаква и социјална помош, ќе речам социјална во смисол на окружувањето и грижата на сите. Да. Пауза за реклами, потоа ќе разговараме и за вакцините, и за сезонскиот грип. Меѓутоа, еве денеска и владата рече дека веќе е дозволена набавка и на вакцина која би се направила за овој грип, и за ова што го разговаравме со Стојанов, состојбата во училиштата со оглед на тоа што еве веќе се појави и првите случаи на заразени професори. Останете со нас, се враќаме веднаш по рекламите. Разговараме со доктор Милена Стеванович, која е директорка на инфективната клиника во Скопје. Директорка, колкав број на деца всушност, еве, можеби немате прецизна бројка, меѓутоа дали се зголеми бројот на деца кои што можеби се заразени со COVID-19 заради почетокот на школската година? Зборувам од прво до трето одделение. Ние видовме денеска пример на и претходно примери на самоизолација на ученици заради тоа што професорите биле заразени со COVID-19. И какви се очекувањата во иднина со оглед на тоа што школите работат барем до трето одделение, има комуникација меѓу наставниците и учениците, за жал болеста дојде од надвор и најчесто кај наставниците. Јас не можам да кажам бројки на деца, затоа што инфективната клиника многу мал број на деца гледа. Да, во Козле се предпакјат. Тоа на самиот почеток, сега колегите од Козле тоа го работат. Така да јас тие бројки не можам да ги кажам. Но можам нешто друго да кажам, како што и ги критикував здравствените работници, самите себе на почетокот од нашиот разговор, така за секој еден професионалец, така и наставниците. Не е доволно да се спроведува мерка во училиштето само.
мора да биде секаде спроведена. Ние секојаш ќе бидеме, верувам и одлуките на комисијата и на колегите епидемиолози, секојаш ќе бидеме многу попредпазливи со децата. Иако од искуството до сега што сме го виделе, нивните клинички слики се далеко полесни, без некои потешкоти поголеми, дури веројатно најголем од нив асимптомански, што не ги исклучува од ризикот. Навистина е многу сериозно на време и без разлика на некакви бројчани проценки, мора едноставно да се знае секој еден кој работи со луѓе дома и на работа мора да се однесува идентично одговорно. Јас зборувам назално, на нос, и не е симптом на корона. Јас колку што знам, затнат нос и доколку имате проблеми со горниот респираторен тракт. Меѓутоа, еве, сега почна сезоната на настинки. Мене ме фати една од тие настинки и колку сега ова треба сериозно да не плаши од два аспекта. Неодамна прочитав дека во Мексико веќе има пациентка која во исто време го има и сезонскиот грип и корона. Не е забрането. Да. Зошто не би можело? За жал е возможно. Видете, секако симптомите се многу слични. Тешко ќе се диференцираат помеѓу сезонскиот грип, ковид, меѓутоа и други респираторни, горно-респираторни инфекции кои ги очекуваме во сезоната. Времето им е тоа. Токму поради тоа инсистирам на оваа заштита. Со истата заштита ќе ги превенираме и другите респираторни инфекции. Не сме човек да биде хистерично уплашен, нерационален, не ни помага тоа. Мора да се рационализираат истрабувањата и барањата на лекарска помош, за тоа што тек тоа ќе биде навистина многу комплицирано да се стигне до лекарска помош на оние кои највише ќе им треба. Но затоа е тука превенцијата, вакцинацијата, барем за она што можеме да се вакцинираме, која ќе ни помогне многу во превенирањето, барем на зголемениот број на грип во државата. Значи, препорачувате вакцина за сезонски грип? Апсолутно. И дали се можат да се вакцинираат? Тука има забуна и ние дискутиравме исто на работа, а само возрастни лица во своје времено добива дозвола, значи, за вакцинација од сезонски грип, што со останатите, дали мора да ја добијат потврда од матичен лекар за да се вакцинираат, или може само да го платат тоа? Не, вака сега. Посебна дозвола не е потребна. Значи, треба се биде здрав и да се пристапи кон вакцинација, како и за секоја друга вакцинација. Ние не смееме ни да помислиме, ни редовната вакцинација да застане. Децата мора тоа редовно да бидат вакцинирани и тука не смееме да направиме стоп. Евеа тежината на ситуацијата која имате болест за која нема заштита. Мораме да го искористиме се она што имаме овозможена заштита. Оваа година планирани се и до крајот на овој месец треба и да пристигнат во државата преку 40.000 на бесплатни вакцини за сезонски грип, а основен таргет за кој ќе бидат бесплатни се секако пациентите на луѓето на 65 годишна возраст, пациентите со хронични заболувања, трудниците, здравствените работници, како и децата до 5 годишна возраст. И вакцинацијата ќе се спроведува во повеќе пунктови организирани во здравствените домови, не само во Скопје, туку и целата држава, со цел за побрзо, поефикасно и подостапно вакцинирање. Се разбери, комерцијални вакцини ќе бидат достапни во државата, за сите оние кои би сакале тоа да го направат со финансиска надокнада. Потребна е крвна слика да направат предходно, не, и во здравствените и децата? Не, знаете како, здрав човек е здрав човек и тука не бараме никакви посебни препораки, ќе издадат секако прецизно, но јас не верувам дека ќе имаат потреба од никаква дополнителна, но евалуирање на здравствената состојба пред да се даде дозвола за вакцинација. Меѓутоа е препорачлива, дефинитивно, особено годинава. Посебно годинава е препорачливо да се заштитиме од сезонскиот грип. И во диференцијално диагностички аспект и од аспект на можна паралелна болест. Нема зошто да биде тоа исклучено. Колку се објективни очекувањата, беа најавите во светот сега дека до крајот на годината е можна вакцина против COVID-19, па потоа се направија нели неколку испитувања. Се уште нема одговор на ова прашање, иако владата денеска на некој начин даде зелено светло дека ќе донесе одлука и соодветно за набавка на вакцините оди преку Светска здравствена организација, колку што знам. Јас
Иако е преамбициозен, по мене лично планот да се има вакцина, ако таа вакцина до крајот на оваа година, годината е веќе на крај да. За многу кратко време, добиеме истестирана функционална вакцина, јас апсолутно верувам дека нашата држава и ќе ја обезбеди. Впрочем, секој еден лек од препорачаните низ времето, нашата држава го обезбеди за болните. Така да, од големо значење ќе биде обезбедување на вакцина, само треба да некако, како да кажам, еве да држиме, да стискаме палци, да таа да вистина стигне истестирана, проверена, функционална, да ни биде на располагање прво од научно-медицински аспект, а после и од економски во смисло на нејзиното набавување, купување и донесување во државата. Но тоа ќе биде спасот секако. Во ги спомнавте лековите, многу се зборуваше на почетокот на кризата со ковид, кои лекови треба, кои не треба, пациентите добиваат различни лекови, ресидивирот беше еден од лековите кои што по Трамп може стана популарен или по некои земји кои што го пренагласуваа неговото значење, дали ние навистина ги имаме потребните лекови и нивниот квалитет на задоволително ниво. Затоа знаете како ја се појавија светски велесили кои што најавија дека ќе ги откупат, да речеме, од фабриките поголемиот број од вакцините, ќе ги откупат поголемиот број од лековите кои што би можеле на нивното население да им помогне, а ние не сме во групата на најразвиени земји. И покрај тоа што не сме, и ваквото размислување да може да плаши, ние влегувавме, значи, од самиот почеток, со сериозно тесна соработка и со Светската здравствена организација и со компаниите, во многу принципиални договори за потребите. Од друга страна, ние па сме малечки, па нашите потреби не се толку енормно големи како на велесилите. Па е полесно да и да ги добавите лековите за бројки како што се нашите. Ние од самиот почеток го следиме третманот што светот го диктира. На почетокот ни беше обезбеден и овозможен Светската здравствена организација како членки на Solidarity истражувањето. И теркот го и искуствата ги споделуваме наши со нив, но интензивно го ги користиме и нивните. Па ако верувањето дека антималариците, антиретровирусните лекови, одредени лекови од нив помагаат, ние веднаш ги имавме. Некои ги имавме веќе во залихи ради претходни, ради друга намена, но ни беа на располагање. Кога сознанијата за недоволниот ефект версус и помош од овие лекови версус несаканите ефекти се осозна, се изанализира, ние, како што беше препорачано дека не е доволно добро да се користи, ние престанавме да ги користиме. Поминавме понатаму на другите препораки. Што е во моментов нешто што ви е показател или што најмногу се употребува, може би, како лек, што се покажало најефикасно, барем за нашето поднемие и за оние пациенти вие што не стигна. Можете да го пресечете. На тоа што до сега се што зборувавме за ковид е и оној муабет за мултидисциплинарност, од каде е таа потреба. Имате пациенти настрана и возраста. Имате пациенти кои пијат многу лекови. Интеракцијата помеѓу лековите не е едноставна работа. Симбиозата, синергистичкиот однос на лековите е неопходен да се постигне. Не секој пациент има услови да му се даде некаков лек. Значи, како да ви кажам, не е изборот дали јас ке сакам еден или друг пациент, карактеристиките на пациентот сам по себе со сето што го носи, како и тежината на клиничката слика, определува дали некој пациент ќе добие еден, друг или трет лек. И тоа е нешто што е навистина има многу варијабли, многу карактеристики кои требате да ги срочите да се даде. Оно што е многу значено кога и како што ме прашувате, во третманот на ковид не е гледање на пациент преку прозор. Тоа можете да го проверите, да ги видите на 10 минути, да истрчувате, ако имате таква можност, параметрите на мониторот. Пациентот мора сериозно блиску да се преслушува, прегледува, редовно и контролирано да се прават анализи, да се следат моментите, пошто навистина вистинскиот тајминг во третманот на ковид е главниот инструмент за лекување. А кој лек ќе го дадеме е одлука тогаш која се носи.
Ние ги имаме на располагање ликовите, ќе ги имаме и во иднина, тие се направени планови, направени математики, колку би ни требало лекови. Јас верувам дека тоа нема да застане, како што го има фондацијата, така ќе го има. Кукави се последиците, затоа што од искуството на оние кои што поминале тешко, ама преживеале, и кога ќе раскажат како се бореле за воздух и колку време биле на клексани, или како влијало и на нивната крв, на вистина... Долг е никаде третманот. Знаете како, и од исклучително значење, иако ние не сме поднебје кој е многу... која многу дава внимание на психолошкиот момент на болниот, меѓутоа психолошкиот статус и сила на пациентот игра огромно значење. Тоа барем го согледавме низ овие месеци во изборувањето со болеста. А нешто што ние немаме, а треба сериозно да се размислува на таа тема. Веројатно исто текот на времето тоа ќе се изроди како и не само потреба, него и како капацитет стручен кој ќе се бави со тоа, е што после излекувањето со ковид, посебно кај овие најтешките. Од една страна е психолошката подршка, од друга страна е меѓутоа и физикалната терапија и рехабилитацијата. Кај нас е достапна физикална терапија, континуирана кај пациентите. Се разбира пред се за овие најтешките, каде што е таа неопходна, и тоа се и вежбите за дишење, тоа се и пасивните вежби во кревет и така натаму. Но потребата за нивно рехабилитирање и вежбање после искачањето од болница е нешто што е навистина потребно, и тоа треба да се и размисли и организира како да се спроведе од една страна. И нешто што е за нас и уште голема непознатица, времето кое доаѓа ќе ни го покаже, е кои ќе бидат последиците, со какви последици ние како здравствени работници ќе треба да ги очекуваме или да ги согледуваме, да ги бараме, и како со нив треба да се справуваме во иднина. Но тоа е нешто што допрва ќе доаѓа. Вие знаете, повеќе пати ме прашувате, јас навистина не ми е непријатно да кажам не знам, а тоа што тоа е вистина, тоа е големата вистина. Многу уште работи не знаеме поврзани со ковид. И само за крај куса доаѓа време кога ќе има зголемено загадување, особено концентрацијата е во Скопје, стравот уште поголем станува затоа што ќе загадувањето, колку тоа може да ја влоши целова ситуација, и дали мислите дека рестриктивни мерки дури тогаш би требало да се воведат заради загадувањето, кое што може да влијае? Видете, да ви кажам, јас директното влијање врзано со ковид не можам да го кажам, но загадувањето секако ќе влијае на здравствената состојба на луѓето, и тоа е нешто со кое треба редовно да се внимава, решава и да се бара начин како тоа би се минимизирало, што секако не е едноставно во едни големи концентрирани градови како што е нашиот. Секако има многу поголеми, многу поконцентрирани, каде што исто тие загадувања се проблем. Верувам дека стапките кон решавање на овие проблеми со или без ковид мора да бидат на сила, и тоа е нешто што не можеме да го игнорираме. Ви благодарам што бевте во топ тема. Се надевам дека еве и ова ќе поттикне малце поголема свест кај граѓаните во однос на заштитата и превенцијата, за да не дојдат ситуации да клиниката ваша и останатите бидат преполнети со пациенти. Јас за кој што треба се грижите. Ако ова интервју стигне до вашите гледачи, барем еден дел почнат поинтензивно и поревносно да ги користат мерките, ќе бидам многу среќна. Ви благодарам многу. Благодарам. Ви благодарам на вниманието. Останете со телевизија Телмо. Thank you.